Утре планинарите од истокот ќе бидат дел од традиционалната планинарска акција Љуботен за искачување на истоимениот врв на Шар планина. Искачувањето на овој грандиозен врв се одржува секоја година по повод Денот на ослободувањето на Скопје, 13 ноември. Организатор на акцијата е еден од најдобрите македонски планинарски клубови, Трансверзалец. Патеката до врвот Љуботен од почетната точка во Старо Село е долга околу 20 километри во двата правци. Од Старо Село на висина од 700 метри до планинарскиот дом Љуботен се пешачи неполни 2 часа, а од домот до врвот уште 2. Љуботен е висок 2499 метри, иако не е највисок врв на Шара, поради своите црти и поради издвоеноста од другите, тој е највпечатлива шарпланинска точка и еден од најубавите врвови на Шара. Поради својот облик на пирамида и поради својата забележливост од сите страни и од поголеми далечини, за Љуботен се искористени многу епитети. Љуботен е еден од најатрактивните македонски врвови, кои секоја година го посетуваат илјадници туристи од Европа. Кај локалното население е познат и како тронот на Шара.